Објектите околу Велешкото езеро Младост се поврзаа на градскиот водовод. Се пушти во употреба цевководот кој обезбедува квалитетна вода за пиење. Првите количества на вода пристигнаа до викенд на селбата. Во следниот период и останатите објекти ќе се приклучат на водоснабдителниот систем. Неговата изградба ја финансираше владата преку заем од Светската банка. Цевководот во употреба го предаде вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставревски. Се работи за вкупна инвестиција од над 1 милион евра, при што реализирани се два проекти. Првиот е водоснабдувањето и поврзувањето на езерото Младост со градот Велес и сите населени места што гравитираат во ова подрачје, што за околу 3 до 4 илјади граѓани се обезбедува чиста вода за пиење и истовремено се овозможува да се искористи економскиот потенцијал на езерото Младост, односно целото краезерско подрачје да биде атрактивно за вложување во делот на изградба на населба, викенд населба и користење на инфраструктурните содржини за рекреација и слично, сиот потенцијал на езерото Младост да биде максимално искористен. Според проектот за водоснабдување на езерото Младост, во следниот период на цевководот ќе се приклучи и на селбата Отовица. Во моментов, вода од градскиот водовод преку новиот систем добива и на селбата Речани. Ќе обезбедиме водоснабдевање за неколку населени места, почнувајќи од индустријската зона Речани, потоа потекот кај Башино село, туристичката дестинација езерото Младост со сателитската населба Новачани, потоа одиме према Отовица. Сите тие проекти за приклучување на водоводот на водоводна линија ни се готови и чекаме негде околу април месец првото приклучување да биде за населбата Отовица, а веќе пробно е приклучен системов и денеска го пуштиме официјално, пумпата да ја пуштиме официјално со сателитската населба. Системот за поврзување на езерото Младост со градската водоводна мрежа е долг околу 9 километри. Неговата изградба чинеше 42 милиони денари. Старите улични светилки се заменети со нови. Сите градски и приградски улици добија економични светилки кои не само што штедат електрична енергија, туку и се побезбедни за граѓаните. Но денеска затвараме уште еден проект. Го затвараме проектот со јавното осветлување во Велес, промена на светилките со штедливи економични светилки, кој што го изведе фирмата Свем Инжиниринг и тој проект ни е во висина од 20 милиони денари. Веќе имаме бенефит, почна да се враќаат средствата назад со јавното осветлување. Вториот проект е осветлувањето на градот, каде што се заменети старите неефикасни светилки со нови, кои што се енергетски ефикасни, ќе предизвикаат и заштеди за општината и поголема безбедност за граѓаните. Замената на старите со нови економични светилки ја чинеше општината 20 милиони денари. Парите ги обезбеди Министерството за финансии преку кредит од Светска банка. Германски Маркард го почна процесот на вработување во фабриката која се граде во индустријската зона Караслари кај Велес. Викендов одржа инфоден за сите заинтересирани кои сакаат да аплицираат за работно место. Во ред се чекаше да се слушнат предавањата од првите луѓе на Маркард. Би сакала да влезам во фирмата како во контрола на квалитет или како машински инженер? Се гледа дека е модерна компанија со модерни принципи на работа. Нешто инженер технолог во производство или контрола? Според раководството на Маркард, отворениот ден треба да помогне кандидатите полесно да одлучат за која позиција треба да конкурираат. Се нудат 30 работни позиции. Денеска сакаме на луѓето од Велес и секако на Македонија да им покажеме која е Маркард компанијата, која е нашата основна дејност, што е тоа со што ние се занимаваме, кои се одделенијата внатре и секако да им дозволиме да имаат шанса да аплицираат на вистински квалитетен начин, предходно пред да аплицираат да се запознаат со тоа што ние го работиме. Германски Маркард сега нуди вработување на 100 луѓе. Во следните години бројот на вработени треба да достигне 600. Според локалните власти, отворањето на фабриката ќе привлече и други странски инвестиции во градот.
Ова е само почеток на инвестиции во Велес од разни размери. Ние ќе ни биде секако предимство и задача да донесеме уште инвеститори. Тоа го очекуваме затоа што веќе гледате дека наредни советот ја усвои и втората фаза на расправата за индустријската зона. Речени два, планот е поминат, скоро време и него ќе го објавиме за продажба и таму ќе имаме инвестиции. Истовремено нашата посветеност во овој сегмент за обезбедување на нови работни места ќе продолжи понатаму. Од Маркарт велат дека фабриката индиректно ќе обезбеди работа за уште 6 пати поголем број на луѓе. Обично математиката е 6 пати повеќе луѓе од заедницата се инволвирани во различни дејности околу сите овие кои што ќе бидат вработени. Што значи, ако 500-600 вработени се вработени кај нас, 3000 луѓе ќе бидат инволвирани во секаков тип на продажба за тоа што е, значи, дали било пенкало, дали било хартија, дали што и да е околу тоа што сме ние. Според најавите, фабриката за автомобилски делови ќе почне да работи во средината на идната година. Ќе произведува електронски компоненти за автомобилските гиганти Мерцедес, БМВ, Ауди. Директна примена на Законот за заштита на животни на терен да се спречи труењето и немилите настани. Ова денеска од институциите го побара Сдруженијето Обезбеди живот. Тие велат дека граѓаните се љубители на животните, но поединци се виновни за ваквата лоша ситуација. Труењето е голем проблем во градот. Во последниот случај е забележено труење на 4 кучиња и 20 на мачки на улицата Владимир Назор. Треба да се излезе на едноставно да се отворат готово сите страни, сите опции, а постојно е тоа. Има закони и истиот треба само да се спроведува. Доволно е тоа. Сметам дека ова е прв чекор. Од Сдруженијето наодамна започнаа да собираат подписи кои ќе ги приложат кон петицијата против труење на животни. Свој подпис досега дале 98 граѓани кои ја поддржуваат оваа иницијатива. Од надлежните ќе се бара да се донесе акцијски план кој предвидува под третирањето животните да се пуштат во безбедна средина. Барањето е не само на оваа локација, едноставно побараат сите реони моментално кај што се појавата на масовни труења и независно од тоа, ни дадоа една идеја малце да го прошириме тоа, па сметам дека ќе излеземе во пресет на граѓаните. Од Сдруженијето вела дека алармантна е ситуацијата со бројот на бездомни кучиња. Нивните анализи покажале дека најкритична е левата страна од градот. Ако набрзо не се превземе нешто, можно е таму да биде наредниот случај на појава на труење. Големо срце, карактер и фудбалско знаење покажаа младите фудбалери на Борец на надпреварот од 6-то коло против екипата на Млекар, кој може да биде пресвртница во целата сезона. Откако една недела предходно доживеаа катастрофален пораз од Победа јуниор и загубија со 9:2, се вратија на најдобар можен начин. На градскиот стадион во Велес ја победија екипата на Млекар со убедливи 8:1. Играчите на Борец ја одиграа својата убедливо најдобра игра досега. Линиите беа поврзани, одбраната добра, средниот ред инвентивен, нападот одличен. Ова воедно и првата победа за Велешани по 6 одиграни надпревари, тие имаа 4 освоени бодови. Во наредното коло гостуваат кај екипата на Големо Конјари.